Част работа за еден булдожер на Марковски компани во рек Битола чини 264 евра. Сите 10 ангажирани булдожери на Борче Марковски на час му носат приход од 2640 евра, што го плаќа најголемиот производител на струја во земјава. Во редовни услови за еден ден редовна работа од 8 часа, Марковски компани за сите 10 булдожери од рек Битола ќе наплати 21120 евра. Ова е втор тендер во иста година што Борче Марковски го добива во рек Битола за ангажман на неговите 12 булдожери. Рек Битола има само 2 булдожери и не купува нови, но за двата тендери на Марковски ќе му плати 15,7 милиони евра.